Ајде, детко, ајде, злате, ајде, ајде, ајде. Ај, еве дрво, Денко. Ај да пробаме. Што знам, можеби циганите се излагале во тебе, можеби и на дрво се качуваш. Ај, качи се по ова дрво. Ај, направиме уште ова проба. Ај, качи. Вистина, бе, не мрда. На дрво не се качува. Ај, ѓупците ми се колнеа во Свети Васил, во Васулица, дека на дрво не се качува. И право си, бе, Денко, алчак не видуваш, на дрвото не се качуваш. Ај, сега ќе одиме до дома, ако сретнеме попат, ќе те пробам на зајак. Ако не, дома на кокошка али петел, ќе видиме. Ај сега, Денко, ај така, ај, кроце, ај, златен. Све си ми го изел зелникот. Абе, зелникот си ми го. Абе, ќе ти кажам ја тебе. Леле, леле, мајко, леле, мајко. Све си ми го изел зелникот. Ја ќе ти кажам тебе. Абе, многу не ме пробите. Абе, требаше да те пуштам и тебе да. Абе, ќе ти кажам ја. Ме иде, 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 пичеме. Абе, камо да вратови. Ма бе, пиштинила, бе! Ма бе, пиштинила, бе! Абе, циганска работа, да! Добила комшиите ли треба богати, бури? 100 пати сум ти рекла да не го тепаш детето надвор, ќе го тепаш унутра, богати. Да, бе, Рамче. Срамота! Па тука се собирале како на мајмун да игра, богати. Ја мене најмногу ми е криво од оној комшијата Стефан, мори, учено човек, за доктор учел, богати. Да, бе, Рамче, ама што да Срамота, богати. Кога ми многу немирно дете. Што ти правило белја, бе? Седи, бе, Рамче, да ти кажем што ми правило белја. Богати. Седи, да ти кажем. Седи, бе, мамку, види. Така ли се прави на мајката, богати? А, бе, Рамче. Што ти правило белја, бе? Ти знаеш дека сум собирал малку урда? Богати. И сум рекла, е, сега ќе правим едно зелник. Алал да ти. Ќе правим едно зелник, едно големо како хавлија, бе. За Свети Васил, богати? Да, бе, за Василица. И за Василица, бе, па и за неја да прави. Ти кажувам, бре, Рамче, ја, кога гледам, немам брашно. Му викам, хајде, бре, Џави, оди у комшиите, донеси малку брашно. Да работи малку, бе, да работи. Тоа, бе, ми носи 5 кила брашно. Алал да му е на татко му семето. Кога гледам, немам јајци, бе. Богати. Хајде, бе, Џавит, оди у комшиите, неќе. Хајде, бе, Џавит, па иде, ми носи јајца. Ти носил јајциња? Алал. Кога гледам, бе, Рамче, ич немам зектин, бе. А, бе, па како, бе, богати? Оди, бе, Џавит, оди, Џавит, ми носи зектин. Ти носи, ал на татко му е ти оригинал. Рамче, ми носи. И сум праил, бе, Рамче, едно зелник. Леле. А бе, едно големо, бе, како авијата, бе. Алал да ти е, бе. Их, мури сами. Ти, бе, ох, ох. Така, така ти сакам. А бе, вулкави, бе, Рамче. Вулкави. Како? Ја толку цел ќе го изедам. Е, ти затоа го тепај. Вака со сите ви. Како, бе, ќе го изедеш, бе, манго, бе? Ќе го изедел ти. Чекај, мори, не го тепај, мори, детето. Па, сум ти рекол 100 пати, мори, да не го тепаш детето, мори. Ах, мори, сами е, да, зај. Шут, мори, хеј, остај го, мори. Остај го детето, мори. Остај го, мори. Оди ваму, бе. Ма, бе. А бе, ти се правиш таку, бе, да крадеш од зелникот, бе, богати. Ами ови другите дечиња, што ќе јадат после, бе? Манго, бе, ами манго. А, сега ти, бе. Ма, бе, ме така сте ми разљутили, сега морам да идам у кафаната да пием. Ма, бе, Рамче, ама кари, Рамче! Шут, бе, шут, бе, циганска работа, богати. Мори, Сабрие, сум заборел да те питам, каде е тој зелникот, мори? О, бе, Рамче, бе. Па нема зелник, бе. Абе, јас сум мислел да правам зелник, бе, Рамче. Леле, богати! Па ти сега ептен си ме секирал, бе, богати. Абе. Да знаеш, сега ќе идем у кафана и ќе пием. Да знаеш. Чуј, мори. Абе, Рамче, врати се, бе, Рамче! Ајде, ајде, Денко. Персо! Персо, мори! Ела, ела, бргу ваму! Ела, мори, ела да видиш Што коњ сум купил. А, купи, а? А? Убав. Те бендисуе? Убав, чекај да го видам. А? У, на гледање, убав. Аха. Убав. Колку го плати, е? Слуши. А? Ќарив 3 лири. Три? Седум го платив. Море, убав. Аха. Како за чорбаџија да личи. А, така и не тоа, да е коњ само коњ, туку гром коњ. Гром. Слушај вамо. Убав. Го купив од ѓупците и ми рекоа оти може да фаќа зајак, еребица, е, само имал една мана и вистина, не ме лажат, проверив, на дрво не се качува. Чекај, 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 чекај. Чекај, мене ова умот не ми го фаќа. Што? Што умел коњот да прави? Фаќа зајак, Зајак? еребица, кокошка бе, и кокошка. И кокошки може да. А само на дрво не се А на дрво не се качува. Не се качува, е, така. И го проба дали се качува или не се качува, не? Го пробав, го пробав, Го проба. на дрво не се качува. Многу. Зајак не сретнав во патот, не можев да го пробам. Многу си ми умен, да си ми жив и здрав. Значи, чекај сега. Ај, сакаш да го пробам? Чекај, чекај, нема еребици, овде нема зајаци. Да. Имаме кокошки, нели? Да. Е, па ај, нека ни фати една кокошка или петело. Колај работа, колај работа за кокошка или за петел? Ајде, да фати. Ајде. Ајде, Денко, сега сакам од тебе една кокошка да ми фатиш. Ајде, Денко, ајде, злате. Ајде, Денко, ајде, фати Денко. Една кокошка, две, три, ако можеш. Ајде, Денко. Ѓоргија, да не треба да му се бае, јали, да се курдиса некако, ова работа не ми мириса нарно, бе. Не оди. Ѓоргија. Што? Абе, тебе ѓупците не само парите, и умот ти го зеле. Кај се видело коњ кокошки да фаќа, Ѓоргија, како можеше? Знаеш што? Оставај се, остави го коњот и да одиш парите назад да си ги бараш. Ајде, како што не бидува работа, како чорбаџија човек, сега ќе одам од ѓупците парите назад да си ги сакам. Не може, Персо, така. А не ти е срам да се фалат циганите дека те излажале? Не бива, Персо, не бива таа работа. Јас ќе одам. Чекај, бе. Јас ќе одам, коњот да го чуваш овде, јас ќе одам. Чекај, бе, Персо, како, а ти си женско, бива ли женско да ти со ѓупци да се расправа, парите назад да ги враќа? Пари се тоа, Ѓоргија, пари се тоа, јас ќе одам каде е сапот. Слушај, Персо, враќај се назад кога ти вела. Враќај се назад, ќе чинам кола и ќе одам јас, враќај се назад кога ти вела. Ќе одам јас, кога ти вела. Враќај се. Тргнувај ако одиш. Да ти назад да те. Ајде, држи го коњот. Сапот враќај и сите пари назад, а коњот не го давам, да знаеш, Ѓоргија, коњот не го давам назад. А ти по мене да не си кинисала, разбра? Кога ќе фати кокошка, тогаш ќе им го вратам. По мене да не те видам, да стоиш тука, јас ќе се расправам со ѓупците, разбра? Јас сега. Што? Ништо, оди, оди. Не сакаш да трошиш уста, а? Што пис човек беше, бре? Аман, бре, аман, аман. Ама мене иш не ме секира. Мераба, бре, ѓупци! О, мераба, меаџике, мераба. О, како си, Лјолјо бег, мераба. Мераба, ефенди Лулу. Еве, кој ќе части, бе? Ако, ако, ефенди Лулу, троши некој пара богати на овие копуците овде, види како сме за никаде. Види сега, меанџике. Ајде. Ја ќе пијам една чаша голема ракија и Рамчо ќе пие вино, вино. Добро, чаша вино. Чаша вино, ракија. И што пие ефенди Лулу, тој части. Тој части. Тој не пие, бре. Абе, пие, бе, ракија, ќе частиш или не частиш, бе? Пис човек. Добро. Што ти е, бе, како да има змии во џебовите? Добро, ние ќе те частиме. Нема проблем. Значи, една чаша ракија, една чаша вино и уште една чаша ракија. Имаш ли да платиш? Де, бре, да немаш дупки во џебовите. Абе, како нема? Немој да се расправаме. Абе, сум ја одвоил за ова. Значи, сум купил и басма за Што кај? Кај си, бре? Види кого гледа. Келешбек! Кој сте, бре, вие, бре? Абе, како, кој сте, кој сте, бре, вие, бре? Ешекерата, бре. Бујрум, бујрум. Ефенди Келешбек. Каков келеш, бре, каков келеш? Остави тоа. Керим бек, Керим бек. Абе, добро, бе, Керим бек, Керим Келешбек. Слушај се. Еве, кој ќе части? Чекај да го испиеме прво ова. Ај, на здравје. На здравје. А, нема частење. Како бога? Нема, нема, нема. Јас немам пари за фрлање за тоа. Зошто? Донеси ми ти, Анџике, донеси едно кисело млеко да јадам. Со три кашик. Кисело млеко, три кашик и дај го шишето. Ефенди, келеш те части, па аскер бил бе. Три кашик. Три кашики нека. Како било аскер, а? Ама да ми кажувате, бре, што има ново во моето село таму? Кажи ти кај беше до сега? Жените, кај беше до сега, кажи? Аскер, бре, 7 години аскер сум бил до сега. Сум научил разни работи таму. А што сум бе, царо ти плаќал, нели? Абе, царо не знае ни дека бил жив, туку ајде. Така, Менче. Сега тука да бидеш, да ти платиме, немој да бегаш. Не бегам, немој да ми бега. Е, да ми кажуваш, кога сте били вие во селото горе? Сме биле, па види сега. Па, има 3 месеци. Не бе. Колку има? Одамна, бре? 2 месеци. Не бе, има 4 месеци пред 2 дена. Пред два, да. Да. Пред 5 дена. Сега ќе се пазариме ли за 3 дена, богати? А молим те, немој да се пазарите. Па му кажу, ние многу шетани, да, знаеш. И шетате, а? И кај бре сте шетале? Па два пати сме биле у Битола, бе. И си... Да, три пати сме биле у Прилеп. Многу сме шетани. Ќе си крадете таму. Бе, бе, богати, немој, келеш, бе, сакан, сакан. Не, бре, како сме? Кој кради, од место да не земат, не бе, како тебе да ти. Абе, сега од аскер идам, уште не сум се качил во селото горе. Ајде да ми кажувате. Па што ќе се качиш, бе, ти сите кучиња ти пцуисале. Кучињата ти умреле. Од што, бре? Од смрт. Ама зошто, бре? Па што јаделе коњско месо. Да. Коњско? Чекај, бре, тоа многу месо, бре. Од каде најдоа толку месо коњско? Па од твоите коњи што умреле, од атоите. Да. Ама, бре. Да, бре. Од што, бре, умре атоите? Од смрт. Да, бе. Ама зошто, бре? Па од многу што носеле, што ги товареле. Да. Со што, бре, ги товареле? Со камења, бе, ги товареле. Какви, бре, камења, бре? Па такви што ги правеле гробоите на мајка ти и жената. Да. Која мајка, бре, која жена, бре? Па твоја, бре, па твоја. Умреле. Умреле. Од што, бре? Е, па од смрт. Исто како од смрт. Како од смрт умреле, да. Чекај, бре, чекај, бре, од голем жал, од голем жал. За кого, бре, жал, бре, ама? Па од жал за децоите. За децата твои. Моите деца. Твоите деца. Чекај, бре, ти да не си играш ти со мене, мајта, бе. Чекај. Чекај, келеш, бе, гледај како ми е лицето бел. Ај, сега касни, касни малце, касни малце од ова. Ајде, чекај да видиме, бре. Нашла си ни заети. Ѓоргија, чекај! Чекај ме! Чекај ме! Да ти поможам! Да ти поможам! Сам ли ќе се биеш, море, Ѓоргија? Тиквите да. Абе, кај си ги несла ти женска глава? Ајде, ој, гледај си женската работа. Сам ли, бре, Ѓоргија? Што бе, слушај, хајде, нема да те подберам и тебе сега. Како ми викаш, бре, ешек, бре. Како чекај, нема чекај. Еј, еј. Ај, нека каже сега некој дека не сум го белел образот, а? Што ми направи, бе, богати? Чекај и тебе. Абе, ништо не гледам, бе, леле. Ај, ај, што? Ашлаци ни заети! Лом го на. Слушајте ваму! Кој си, бе? Ашлаци! Кој си, бе? Давајте парите назад! Оти тоа што ми го продадовте, нешто не е коњ, ами ни магаре не е! Абе, полека, полека, бе, ајде, чекај, бе, чекај, бе.